Ali ti, koliko je možno glasovite na Taravari да отидат на конто на ВМРО ДПМНЕ со оглед на изјавите што лидерот Мицковски ги дава дека посакувана коалиција за попарламентарните избори би била со Сдруженото албанска опозиција. Ајде да почнеме од крајот на прашањето. Јас не верувам дека господинот Мицковски ја исклучил можноста за коалицирање со ДУИ, а изјавите од типот дека посакувана е никогаш не е никогаш. Да, но, ама не ја исклучил. Дека, да, дека е посакувана да, опозицијата. Го каже истото на интервју. Да, јас сметам дека тоа се прави во функција на тоа да влијат на некаков начин да го сближат. Затоа што јасно е дека ДУИ е во предност и сакат да го доближат резултатот. За да и сето тоа во функција на постизборните математики или евентуални преговарање со едниот и другиот блок. Ако се случи, пример, хипотетички, 14-12, а ВМРО има 50, тогаш и едниот и другиот ми обезбедуваат 61-62. Тогаш играта ја води ВМРО. Значи, овие доаѓаат со 4, ти дали доаѓаш со 3? Не е ситуацијата од 2020. И не е од некоја си голема љубов или некоја си голема сличност во нивните видувања за иднината на Македонија, та синергија, туку е поради чисто поради тоа за да се дојде во позиција да бидам јас тој што ги водам преговорите, а не некој втор или трет. Што се однесува до опозицијата во вториот круг, каде би дале поддршка, јас не верувам дека би се осмелиле јавно да поддржат, да го поддржат кандидатот професорката Давкова, затоа што тоа би им влијало лошо и сето тоа им влијае лошо токму поради тоа што негуваме како и политичарите, така и други кои што креираат јавно мнение, што цело време си форсираме мнозинството, барем антиреторика, антиалбанска или антимакедонска. Па едниот ја дига, го дига нивото на национализмот, на екстремниот, па другиот одговара со истото. И токму тоа е причината што ние не работиме доволно како општество, како медиуми, како политика и така натаму, за да, еве, например, како успеаја пред локалните избори 2021 да го сензибилизираат македонскиот гласач, поточно македонецот како етникум, нели, поточно опозицијскиот гласач македонец од Гостивар, да го сензибилизираат со ликот на Таравари како добар, умерен и така натаму, и да ја добие поддршката веројатно клучна за да ги добија изборите во 2021, а истото не се случи со села. На истите избори кои што беа од иста партија, нели, да за еден села зборувам, кои што не ја доби поддршката на истите тие гласачи од ВМРО во Струга и он си изгуби изборите.